Зарко Милошевски е историен играч на Виктор Димовски и Миле Зечевич. Тој е вработен во АНБ 7 години и сите унапредувања ги добил во време на Зечевич, обвинува опозицијата. Милошевски, според пратеникот Драган Ковачки од ВМРО-ДПМН, е вмешан во сите афери со издавањето нелегални македонски државјанства, меѓу кои и она на Унишченко. Милошевски е вмешан во голем број случаи за издавање на македонски државјанства. Таков е и случајот со Онишченко. Документот, позитивната оценка од АНБ за давање на македонско државјанство на рускиот олигарх и шпион Александар Онишченко, кој е објавен на социјалните медиуми, е доказ за нашите тврдења дека сегашниот директор на АНБ Зарко Милошевски е една од причините поради која истиот добил македонско државјанство. Од ВМРО ДПМН е тврда дека набарањето од МВР во април 2021 година, кога начело на владата беше Зоран Заев, Агенцијата за национална безбедност одговара една година подоцна, велејќи дека за лицето Александар Унишченко не постојат пречки од безбедносен карактер кои би спречили издавање на македонско државјанство. Позитивното мислење од АНБ обвинува опозицијата е дадено 3 месеци од како Ковачевски доаѓа начело на владата и оттука се гледа дека документот во крајна инстанца е одобрен од страна на сегашниот директор на агенцијата Зарко Милошевски. Зарко Милошевски е директно одговорен за безбедносниот пропуст направен во АНБ за случајот Онишченко и во ниту еден случај не смеел да биде поставен за директор на агенцијата, особено не додека случајот се уште не е истражен. Ковачевски повторно излезе цвикатор и не дозволи завршување на работата на Собраницката комисија, туку брзаше да назначи нов директор на агенцијата. И видете абсурд. Сега треба истиот тој директор да си ја спроведува истрагата за себе. Опозицијата наметнува бројни прашања. Дали Милошевски е поставен за директор откако 7 години го печал занаетот и бил вмешан во давањето на најголемиот број македонски државјанства врз основа на економски интерес? Зарко Милошевски дојде на чело на Агенцијата за национална безбедност откако неговиот предходник Виктор Димовски ја напушти функцијата затоа што треба да замине на амбасадорската позиција во Париз. Борбата за директорското столче во АНБ беше јавна тајна, а според спекулациите се водеше помеѓу 4 клана во СДСМ, еден на Ковачевски, втор на Заев, трет на Спасовски и четвртиот победнички на Миле Зечевич.